Стисок со рака и својрачен подпис. 14 невладини организации се обврзаа дека ќе се обидат да ги нахранат гладните, односно ќе го дистрибуираат вишокот храна на социјално ранливите категории. Ќе почнат во Скопје, каде секојдневно за 1000 лица ќе обезбедуваат по два оброци. Во целиот ланец е особено важен бизнис секторот, од чија волја и подготвеност ќе зависи многу. Донирањето на вишок храна ќе биде преку посредници, овие посредници се граѓанските организации кои што имаат различни видови на социјално загрозени граѓани, од бездомници, жени жртви на семејно насилство, лица со пречки во развојот и така натака. Значи тоа се од околу 13.000 граѓани кои што ние ги идентификувавме на територија на град Скопје. Анализите покажуваат дека додека речиси 450.000 македонци имаат само еден оброк дневно. Нашата земја е осма во светот по фрлање храна, секако имајќи го предвид соодносот на населението. 5000 тони прехранбени производи, маркетите и рестораните ги носат на депонијата Дрисла. Македонија се соочува со предизвици во многу сектори, но еден од најголемите е како да се подобри ситуацијата во која еден од пет македонци нема три оброци дневно. Од друга страна, сведоци сме дека огромни количества на храна се фрлаат. Според американскиот амбасадор Джес Бейли, со ова прашање не се соочува само Македонија. Во Соединетите Американски држави, рече, се уште се соочуваме со недостиг на храна. Еден од 8 американци не е сигурен дали ќе има доволно храна секојдневно. Поминавме години во изготвување вистинска легислатива, преку која невладиниот сектор може да се бори со гладта, намалувајќи го фрлањето на вишокот храна. Очекувањата се дека законот за донирање на храна на кој се работи ќе биде усвоен до крајот на годинава. Предвидува поедноставни процедури за даночни олеснувања за оние кои донираат храна, заштита на граѓанските организации во случај на незгода, дополнување на списокот на храна кој може да се донира и по истокот на рокот.